Днес чуєте, гляме о, Кептан 240X. Защо ова му било бившо на некој воден владење и тоа е тоа. А заедно со него ќе го видиме и овој. Тоа е негов, по ствари, предходник. Тако звани оригиналниот капитан. Еве ги двата вентилатори. Значи овој тука е стариот, овој е новиот. Должина на кабленцето нивно е 30 см и двата се 4 пински. Разликата измеѓу оригиналот и овој наследников е ова сливингов. И како што можеме да видиме, сливингот на стариот е потенок, но овој е подебел и поубав, поквалитетен. Друга разлика измеѓу овие два вентилатори, овој ги има овие црвени ствари. Ова е уствари единствениот дел што е гумиран на новиот вентилатор, а стариот вентилатор е целиот гумиран, значи ова све црно, ова е гума, освен овие перки во внутра и ова црвениот дел внатре што е. Друга работа што гледаме разлика е самиот дизајн на перките. Овој е намен да биде потивок и поспоро да врти. Овој е намен за побрзо да врти, повисоки перформанси да вади, односно повеќе бута васток, има поголем воздушен притисок и тоа, и подугачок рок на трајање, живот. Дупло споредба со новиот. Овој има 100.000 сати рок на трајање, овој има 50.000 сати. Грубо тоа се 5 и 10 години. Кога ќе ги свртиме позади, исто гледаме гумиран дел. Ама гледаме уште некој додаток. Овие тука резенкиве што се на овој, на новиот, тие се устари за усмерување на воздухот. За разлика од стариот модел кој ги нема. Значи сите овие мали детали, еве овие дупчињава што се на самите перки и све, све тоа придонесува за нели потивко пубо да работи, пубо и перформанси да вади во споредба со стариот модел. Значи се кладам дека доколку би биле на изброј на обрта и овој и овој, овој би требало да биде подобар. Ама тоа е тоа. Во споредба старо со ново, грубо е направен мал чекор назад со рокот на трајање на самиот вентилатор, зашо овој користи флуид беринг, овој хидро беринг, што е по верзија од тоа, ама поевтина верзија нешто така. И друга работа, не спомнавме дека на овој стариот модел, овие перки вешо се, овие може да се извадат од него, а на овој се фиксни на него. Или може да се извадат на сила, ако сакаш. Така, толку. И еве го новиот продукт, отплека како изгледа. Кога што гледаме, цревата се феноменален и огромен чекор напред во споредба со стариот оригиналниот модел на Кептанот, зашто стревава си како на Корсер продуктите. Таков слив има стајан. Многу убаво изгледаат и на фат се убави. Значи се осеќа дека да, однака има гума унутра, и ова е само сливинг нели од озгора ставен, ама пак е убаво, пак е убаво за разлика од старите пластични црева. И ова пак има убави перформанси, значи не дозволува при топлина и голем притисок, црево се шири, нели нормално. Е, и ова сливингов ше е убав квалитетен, ова го задржам на едно исто ниво да биде, без разлика колку брзо пумпата, ше е тука. И еве го вентилаторчето како изгледа на него. Во врска со димензии. Потпуно исто како стариот. И дебелина, и должина, и све. Може ли мал детал некој да направи да напишат нешто на страницава тука, ама добро. Ајде да видиме сега пумпата. Ствар кај пумпава што се разликува, овој стаклениот дел е подебел од стариот Кептан. Друга ствар која што гледаме, самата пумпа, самата платформа е повисока.
Таа е повисока поради ова. Овој монтажниот систем, кој е многу подобрен успорева со стариот, зашто стариот имаше тука по страни пластични држачи и метал се ставаше на него и се заштрафуваше. Ке видиме и тоа малце попосле. Друг детал е конекторот за самата пумпа, кој горе-доле е истиот како од предходно, трипински, ама има сливинг ставено, за разлика од предходниот, од предходниот модел, што имаше директно на жичките му се гледа и изгледаше грдо. Друга работа, интересна, што може да видиме кај овој модел, е ова. Цревата, пак главен фокус ми се сега момент црева. Кога ше гледаме, многу пуба заштита има на нив ставена. Со вие тука, ствари вешо се. И друга ствар што гледаме, влегуваат у некаква платформа пред да влезат во самава пумпа, да конектира со самата пумпа. И плюс додатна заштита. Флексибилност за вртење е горе-доле иста. И тоа. Одоздола доаѓа со веќе нели ставена термална паста, потпуно исто. Иста пумпа користи како оригиналниот, имаш 10 години, мислам рок век на траење на самата пумпа. Бакарна плочка, класичен финстак таму исто внатре, резинки и тоа е тоа, нема ништо напредна технологија. Ај сега да го видиме стариот модел. И еве го стариот продукт. Прва работа што можеме да видиме е цревата. Значи цревата одма маваат у очи и се грди и шо ја трија справа. Изгледат така како анорексични црева искористени више. Многу луфта измеѓу резенки или шо и да им се потенки се, спојката на нив, само да видим доловиме, дали може, не е така, спојката на нив исто се гледа дека е генерација уназад, ги нема тие металните штипки, што придонесува поголема сигурност, помал ризик на протекување, нема таа додатната платформа, каде што влегуваат, потенки се, покрути се, малце за движење, жива пластика е, не можеш малце да стиснеш, ограничен си на движење. Друга работа, еве го ова од оздола. Кога што кажа, истата плочка ја има, истите резинки внатре, самата пумпа што ја распрскуваат водата, потпуниста го, ама има мал детал, монтажниот систем. Но ја порано се ставаат тука од страна, па се штрафат со оние малине штрафчиња тука на секаде што се. И ризикот е што ако ги престегнеш може да пукне, да се скрши. И еве баш таква ситуација има тука. Ова, како што гледаме, лепено. Овој продукт ја го земав на старо. И беше скршено ова, поради тоа го земам за джабе пари, со секундарен лепак и сода бикербон, го залепивме и оке, добар работи. Ама пак, скршено, штетено. Губи колко толку на перформанси, губи. Самиот овој дел, пумпата, реакторот, што многу ми се свија, зашто е такво како стимпанк че све, е понизок од предходниот. И ова тук, ова стакло на овој, ако што знам, ова беше такво класично продземно, исто како што кажавме, ова е помало од новата пумпа. Ама друга ствар, мислам дека на новата пумпа, дека стаклото е фарбано црвено. Значи не е само течноста внатре. Други ствари, детали околу стариов нема, нашо фин стакот, како што кажавме, горе-доле ист. Нема ништо околу дупкиве сменето, ама има разлика околу овие што им се за вентилаториве монтажава. Значи овие пошто е гумен. Кога што гледаме тука, може и не гледаме, ева ќе стиснам,
Виждаш, ако премного го заштрафиш штрафот, ова одбива колку толку, ама пак имаш можен ризик за не дай Боже да си го дупнеш хладњакото, радијаторов. И после оди крпи го одново. Друга ствар, кај стариот, што не покажавме кај новиот, исто како што влегува црва во пумпава, е пак овој, е и тук. И потпуно исто се така незаштитен, не, нема ништо. Значи, све околу новиот модел, баш добра ревизија, каде што секој детал го фателе. Конекторот за пумпата исто е трипински. И пожелно е да биде трипински, да се влече цел време на константна струја и на една иста брзина да биде, ама еве ги тие трите жички што кажав дека се гледаат за разлика од новиот што е слив и ништо не се приметува на него и фенси и све. И еве ги двата. Еве новиот како се изгледа и колку полесно му се движи само цревата. И еве го стариот. Друга работа што не кажавме околу новиот модел е тоа што овој модел, новиот, доаѓа во повеќе бои нијанси. Може да биде, ова е црно-црвена верзија, очигледно, ама има и плаво-бела, јако ви шо знам. Значи, хладњакот е бел, овие поиманија вај да се бели или црни, whatever, не е битно, пумпата е бела, ама лед диодата у пумпата и ова тука, мислам дека ова не е стаклото, беше црно или беше плаво, не ми текне, ама лед диодата пулсираше плаво. Значи тоа може да отидете на сајтот само и да видите уште какви све нијанси има. И тоа е тоа. Друга ствар околу овие е начинот од кој ќе ги намонтираме стварите. Како што гледаме тука, нема луфт. Значи цел воздух, он го бута и шиба од другата страна. Ој е новиот модел. Апла. Ај са стариот. Кај стариот модел? Тука, како што гледаме, ова е закосено. И не се гледа баш од тука, ама ја ќе ви кажам дека се гледа тоа фин стакот позади. Што значи не затвара убаво и испушта дел од воздухот на страна. Значи не го искористува баш како што треба, ама колку толку надополнува нели со брзината. Во кратки црти, пак, како што кажавме, новиот модел во секој поглед е подобар од стариот. Мали нијанси на крпење на поправки се, ама многу ефективни. Цената ништо не е изменета, дури мислам дека овој е поевтин од претходниот модел, иако нели подобар каде-каде. Друга работа што се разликува стариот со новиот модел е монтажниот систем, малце како што нагласивме. Тоа стари е една од најбитните ствари, најголемите разлики измеѓу двата модели. Горе-доле е истото. Не ми се свиѓа ова, како што гледаме, ова е новиот модел, ова е стариот модел. Стариот модел многу посеќа на Cooler Master или на сите други монтажни системи, каде што се става ова низ едно од овие дупчиња, а се осигурува со пластичево тука и толку. Новиот и ова е метал, заборавме да кажем. Новиот монтажен систем, значи, земаме ова, шестоа голново шо и да е. И само го бутаме во нека од дупките од позади. Од која ќе го нацилјаме, само притискаме и се израмно. После тоа, искрено, препорака да ги подистегнеме сите. Ајва ќе го стргнам с втора молца. Од која ќе ги наместиме овие чудава. Взимаме плочичката и бутаме од позади, само ја да ги погледам добро ќе биде. Еве ги. Ето така. Од кога ќе ги бутнеме од позади, взимаме, ги ставаме овие што се со кумичка. И тие ги вртиме до крај доле.
откако ги ставаме овие, взимаме метални прачки. Гле колко е дебело. Еш? Е. И спрема тоа, како сакате да ви стои пумпата, тоа треба преди да размислите. Може да ги ставите вака. Еде бе, влегвай. Еде бе. За да заштедиме на време, ке ги ставам вака. И после тоа ги взимаме овие маливе и ги го обезбедуваме во метално чудо. Кога ќе биде намонтирано ова, само проверете уште еднаш кога на рака, ја овој сум го заборел. И очистете си го нормално процесорчето, доколку ви е више користено, имало претходно некакво нешто на него. После тоа земаме пумпава, само ги циљаме дупкиве. Ствар што не кажавме околу незе, овие ствари се подесуваат. Е, така. Ајде да ставиме се. И од која ќе намонтираме, ќе ги нацилјаме тие. После само едно, па друго, па пак едно, па пак друго. Знам дека може малце досадно, ама искрено, зашо ова фаќа од два агли, пожелно е да се работи рамномерно, за уво да се распреди и притисокот, и паста, и све внутра. На крај крајава ова го правиме еднашка и после не сумараме. Малце само пробуваме. Оп, ово е готов. Оп, ово е готов. И тоа е тоа. И еве го првиот тест на стариот Кептан 240-ка. Кога шо гледате, правим 90 метка. Најголемото обтоварување шо може. Кличкаме ОК. И бајаги се бучни, а? Е, дека е кецот, дека оригиналниот. Само запамтете дека оние се метални таму и овие се црвени вау. Значи, оригиналниот сетап. И ќе се вратиме малце покасно за да видиме резултати. Како што можеме да видиме, чудо уште цепа. И сега ќе се фокусираме малце на температуриве. И како што гледаме, еве ги температуриве. Највисока на јадро 89 степени таму. И искрено не би сакал да видам ни ја повеќе. Обтоварување милиарда посто. Вентилаторите на чудово шибаат на 2100-200 вртежи у моментов. И така, тоа е тоа. Мислам дека таму гледате скоро 20 минути ги печам јадрава на процесоров и него и све бла бла бла. И така. Ај сега толку од старово, дај да одзирнеме новото. Еве го исто како претходно. Еве правим 95-ката. Еве пуна, еве пуштаме под пуна газ. И еве го чудово. Многу потивко за разлика од преска. И ќе се вратиме после некое време да видиме што резултати и перформанси ќе ни даде. И како што гледаме, еве го уште тера. А еве го ваму исто доле. Еве ај ќе ги ставам поблиску малце. И драстично гледаме дека е потивок од оригиналот, ама заради тоа па шо ќе видиме и со температури, бе.
Шо гледаме таму, 91 степен, дури повеќе. Епа, искрено, приликат би ја ова го очекував горе-доле исти да бидат степен плюс-минус. Но зашо иста технологија све користат, само ваше има поспори потивки вентилатори. Хладњакот е алуминиумски, толку може самиот хладњак. Сега треба подебел хладњак да ставиш за боли перформанси, искрено, ако сакаш. Ема тоа е тоа. За ревизија на овој модел, супер! У кратки црти сите мали детали све офатено, обновено. Не дека ова покажува баш дека и оригиналот бил супер. Да не нагласувам баш дека мојот е, нали, скршен и пак вадеше исти перформанси. Друга ствар може да видиме дека, да, нели, оваа паста, он шо ја има сега, негова е тазе. И таа у наредни неколку дена ќе си легне, ќе се спои уште поубаво со процесорот, што би придонело за поубави температури, исто како што гледаме доле 20 минути више поминале, исто како со претходниот. И тоа е тоа. Значи, добра ревизија, убав кулер, што искрено сега дури уште поубаво изгледа, потивко работи, поевтине, па све е боје. Епа толку, човеци, се гледаме во следеќо видео. Вај да ви беше интересно ова да го видиме ново и наврат на старо продукче. И се гледаме во следеќо видео. Чао!